Ние сме деца. Ние сме деца шалави. Ко конјчиња сме палави. Ко тигри сме нескротливи. Ко рибки сме кокотливи. Ко пилци сме неопитни, неизмерно скокотливи. Ние сме деца зборливи. Ко реки сме грегорливи. Ко утра сме насмејани. Ко птици сме распејани. Ко сонца сме залудени. Пред се што сме зачудени. Ние сме деца другари, ко зрачиња над угари, ко елени низ планини, ко јагниња сред рамнини, ко звездички попадени, рој цвекиња во градини.